Новите министри на денешната втора владина седница ја започнаа постапката за разрешување на републичкиот јавен обвинител Марко Зврлевски. Нова се обиде да добие коментар од јавниот обвинител, но тој не одговараше на нашите телефонски повици. За нов директор на службата за општи заеднички работи при владата е именуван Пеце Мирчевски на местото на Васе Донев. Владата им даде задолжение на повеќе министерства за брзо формирање комисија која што ќе излезе на терен за брзо утврдување на настанатите штети од невремето во Тетовско поради излевање на поројска река. Невремето што вчера попладне го зафати Тетовско предизвика и блокада на магистралниот пат Тетово-Јажинце, на чие расчистување сѐ уште се работи. Илјадници граѓани се собраа на плоштадот Македонија за да ги пречекаат ракометарите на Вардар, кои во неделата станаа шампиони на Европа. Ракометарите им се заблагодарија на граѓаните за поддршката кои дојдоа да ги поздрават. Претседателот Ѓорѓе Иванов ќе ги одликува со медал за заслуги за Македонија, а на ракометниот клуб Вардар ќе му додели признание Повелба на Република Македонија.